Триесетина уметници од земјава и странство годинава се дел од меѓународната ликовна колонија што се одржува во Гостивар. Манифестацијата ја организира Здружението Драудакум по 16-ти пат. Колонијата свечено беше отворена вчера вечер во присуство на љубители на уметноста и претставници на институции. Уште еднаш добро вечер на сите. Гостивар денеска го реализира 16-та колонија меѓународна. Значи, 16 години ние сме имале присутни тука уметници низ цел свет. Уметници со вистински вредности. Мотото на нашата колонија секогаш е: уметниците треба да бидат сретни. Ако е уметникот сретен, тој ќе биде покреативен, ќе вложи повише во ликовната уметност и ќе имаме прекрасни дела. Без добра екипа никогаш не може да се реализира одлична колонија. Значи, Здружението има прекрасна екипа што овие 16 колонии се организирани во високо ниво. Почитувани гости, драги пријатели, ве поздравувам во името на Министерството за култура и во мое лично име, изразувајќи ги моите најдлабоки честитки за Здружението Драудакум, значи, што организира оваа извонредна колонија 16 години соред и што навистина со еден голем придонес и една голема дисциплина ја одржава и уметничката креативност во овој град, не само во овој град. Во колонијата учествуваат домашни ликовни творци, како и уметници од Турција, Албанија, Германија, Косово и од други земји. Авторите ќе се инспирираат и ќе творат во гостиварскиот регион, а колонијата, како и секоја година, ќе биде крунисана со заедничка изложба, која ќе се одржи на 27 јуни во Центарот за култура Асном во Гостивар.